Почитувани наши гледачи и слушатели на програмата Во фокус, добар ден од Силвана Павловска. Денес е 19 јануари 2026 година. Денес е Водици, голем празник за македонскиот јазик, и во духот на истиот сакам да ви го честитам и посакам прекрасен ден денеска. Во следните неколку минути од нашата архива на програмата Во фокус со Силвана Павловска, одбравме една статија која што излезе пред многу години. Насловот е Фолклорот и духот. Фолклорот и духот. Пишува Тома Леов. Вака пишува Тома. Во светот и во степенот на врвните културни и творечки вредности на една нација, секогаш е присутен народниот гениј во еден свој суптилен и модифициран облик. Тоа што го чува битното и карактеристичното за генезата на една национална посебност лежи во народното творештво, како идеја и како израз. Специфичните историски услови во кои се врши еволуцијата на македонскиот народ, посебно го акцентираат фолклорот како елементарен облик на националната егзистенција и на нејзиното кореспондирање со другите соседни или подалечни народи. Автентичноста и суптилноста на македонскиот фолклор често ги возбудува и уметниците од највисок ранг со својата совршеност и со својата неповторливост. Еден народ кој со векови не можел да зборува, да пишува и да се школува на свој мајчин јазик, целиот свој сензибилитет, своите митски спознајни доживувања на светот ги изразил во песната и низ орото. Во питореската носија, чија фигура секогаш во себе носи еден длабок душевен трепет и едно символичко значење. Оневозможени својот дух да го развиваат во егзактни науки, најбистрите претставници на народот ја прифатија легендата и сказната како единствен медиум да се изрази и творечката сила на народниот гениј. Фолклорот со децении и со векови беше нашата формула на опстојување против сите смислени и безобзирни настојувања за денационализација. Но не можеа да бидат победени македонската песна и македонското оро, зашто нив со целата драматичност на судбината ги пеа и играа генерации Македонци. Со песната и орото Македонецот влегуваше во сите селски буни и востанија, и поразен од многобројноста на непријателот и од нивните сојузи, Македонецот беше секогаш способен за уште една песна, за уште едно оро, за уште една буна. Афирмацијата на нашата национална култура со најквалитетното во неа постојано се овозможува здравиот и оригинален народен дух, кој во фолклорот го најде најпогодниот медиум да го изрази своето огромно духовно богатство, напластено од вековите. Од првите денови на ослободувањето, нашиот стручен, уметнички и научен кадровски потенцијал се нагрби со тешка и благородна задача да го зачува она што невремињата и окупаторите не стасаа да го однесат. Почна процесот на разотуѓувањето на нашето национално битие и потрага по неговите многукатни манифестации во времето. Новоформираните институции, пишува Тома Леов во неговата статија „Фолклорот и духот“, отворија трпелив фронт на пребирање и проучување на материјалната и духовната култура на македонскиот народ, чија душа, иако потиснувана и распнувана, успеа да го зачува својот сензибилитет и смисла за ткаење легенда и сон за слободата и иднината. Во витрините на Етнолошкиот музеј најдоа посебно место материјалните предмети со кои се служеле нашите предци во согледувањето на природата. Носијата, инструментите, архитектурата во која Македонецот ја внесуваше својата вековна љубов кон творештвото. Едноставните и символични шари на килимите, на везот, во кои македонските Пенелопи го внесуваа својот копнеж по љубовта, тоест замината в туѓина или на фронтовите, 70-те народни носии како соѕвездија на нашето поднебје претставуваат вонредно доживување. Ткаени, везени на газијарници или во могрите, тие сведочат за копнежот кон убавината на слободата и хуманоста. На еден мал географски простор се моделирани 70 носии, кои се плод на фантазијата и на елементарното естетско чувство на македонските жени. Една древна архитектура конзервирана не затоа да се претвори во фосил, туку во инспириран извор на современите стремежи за творештвото. Научните работници и научните институции со љубов и трпеливост, поточно, трпеливо го реставрираат националното минато, за тоа да им стане достапно не само на историчарите, туку и на оние кои бараат инспирација во древноста. Националното битие се манифестира преку сите медиуми кои посредуваат во кореспонденцијата помеѓу културните вредности и современиот човек. Институтот за фолклор во чувањето и развивањето на народното творештво применува најсовремени стручни и научни методи. Група стручњаци и научни соработници на овој институт веќе со децении го собираат и го селекционираат народното творештво. Инспирирани од безграничната љубов, безграничната љубов на познатите собирачи на народни умотворби, Цепенков, браќата Миладиновци и други љубители на националното творештво, денешните соработници повторно ја крстосуваат Македонија за да се допеат уште еднаш песните од нашето минато. Освен тоа, Институтот за фолклор развива и богата издавачка дејност. Досега тој има издадено повеќе наслови во одделни тематизирани родови од народното творештво. Ја слушате програмата „Во фокус“ со Силвана Павловска. Овај, денес е 19 јануари 2026 година. Посебно место во очувувањето и унапредувањето на древните културни и уметнички вредности има Заводот за заштита на културно-историските споменици. Од тематските изложби на фреско-сликарството и на македонските икони беа возбудени и воодушевени и митрополи со голема културна традиција, какви што се Париз, Рим, Токио, Лондон. На нашето подрачје се откриени голем број антички локалитети, како Стоби, Хераклеја, Баргала и многу други. За кусо време од заборавост и стихиите се спасени голем број драгоцени културни и уметнички вредности. Нашиот човек упорно и трпеливо трага по древноста и ја негува како златник, без кој не може да се обезбеди континуитетот и импулсот за современото творештво. Народниот гениј, содржан во народната игра и песна, својата единствена можност за професионално презентирање ја наоѓа во ансамблот за народни Песни и игри на Македонија, Танец, Скопје, формиран во првите денови во 1949 година, Танец, исполнувајќи ја својата мисија да ја собира, негува, обработува и сценски да ја презентира народната уметност, играта и песната, мелодијата и ритамот, носијата и музичките инструменти, постигна големи успеси во земјата и во странство. Високото професионално ниво, едностојниот квалитет и неуморното и континуирано потврдување на тој квалитет со она што народниот творечки гениј во Македонија го создал со векови и што го одржувал, претставуваат квалитет кој што се цени и се респектира. Како интерпретатор на народните игри и песни во Македонија, земја со мошне големо културно фолклорно богатство, како конзерватор на нашата народна уметност и жив, подвижен музеј на нашата материјална и духовна култура, Танец ги има разнесено нашите игри и нашиот мелос по сцените на Англија, Албанија, Бугарија, Грција, Италија, Израел, Канада, обете во тоа време Германија, пишува авторот, Советскиот сојуз или Русија, Соединетите Американски Држави, Скандинавија, Холандија, Франција, Гана и така натаму. Значи, многу, многу земји, освојувајќи го во 1950 година како прв од учесниците од тогашна Југославија, највисокото светско признание, првото место во Ланголен, Англија, со најголемиот број бодови, а тоа беа 100. Долга е листата на сѐ она што може да се приложи како илустрација на признанијата за живиот подвижен музеј, за амбасадорите, а посебно за улогата што ја имаа пред своите сонародници во странство, за ублажување на тагата за својот мајчин јазик, обичаите, за својата татковина, за чувството на својата националност. Светскиот печат кој секогаш бил присутен на изведбите на Танец, еднодушен е и во оценките за квалитетот и содржината на настаните, тоест на настапите. Прекрасно, волшебно, величествено, вечер полна со бои и ритми, игра како апсолутна уметност. Витрините на Танец се полни со разни признанија од неговите гостувања. А тие исто така освоија и првата награда Климент Охридски и многу други важни награди. Еве сега да видиме нешто, една, тоест реклама од Танец во врска со нивното престојување во Мелбурн, Австралија. Почитувани мои слушатели и гледачи на програмата Во фокус со Силвана Павловска, ви благодарам за вашето внимание денес и се гледаме следниот пат. До тогаш, сѐ најдобро, честит празник Водици уште еднаш од мене денеска.